За најдобрите студенти е поттик и мотивација да го дадат својот максимум и да продолжат да работат на себе и да се надоградуваат. Ова е, велат, признание за вложениот труд и за напорната работа. Трите најголеми енергетски компании, ЕВН, ЕЛЕМ и МЕПСО, доделија стипендии. Да продолжам да работам на себе, како би се надоградила за во иднина да бидам спремна да се справам со предизвиците во нашата професионална кариера. И ми претставува еден мотив и восклик за сите препреки понатаму во животот да ги пребродам на лесен и едноставен начин. Нашите студенти имаат можност и да остварат студентска практика во овие компании и да го надополнат своето теоретско знаење со практично образование, рече деканот на ФЕИТ Ташковски. Студентите добиваат можност да се усовршуваат со помош на менторите од компаниите и професорите од факултетот и можност да остварат професионална кариера во некој од овие компании. Од компаниите велат: доделувањето на стипендии ќе продолжи. Во смисла на тоа да ги зголемиме прво износите на стипендиите, а ако може да го зголемиме и бројот на стипендисти. Отворено и сериозно размислуваме и да почнеме практика во која најдобрите стипендисти или по можност на сите наши стипендисти да дадеме шанса за вработување во МЕПСО. Ги повикуваме сите студенти да се приклучат и кон новите развојни проекти кои компанијата ќе ги има во наредниот период, посебно во делот на обновливите извори на електрична енергија. Ќе ги отвориме вратите за студентите, ќе им дадеме можност за вработување, а тие ќе треба да го дадат најдоброто од себе, велат од ЕВН. Study. Учете, учете и само учете напорно. Верувајте, ќе ви се исплати. И кога ќе ви се отвори можност да работите за некоја голема компанија, не треба да очекувате само голема плата. Треба и да дадете нешто за возврат. Продолжете со истото темпо во иднина и надоградувајте се. Тоа е единствениот пат во животот. Ваква порака добија најдобрите студенти.